Civil Media. Еден од најголемите проблеми со кои што ќе се соочи и Република Северна Македонија, меѓутоа и државите и во регионот и во Европската Унија, па ако сакате и во светот. Заради тоа што лажните вести и неодговорното користење на социјалните медиуми предизвикува несогледливи последици. И по луѓето, и по настаните кои што ни се случуваат, и од тој аспект сметам дека мора да се превземат радикални мерки во спречувањето на говорот на омраза. За држави како што е Република Северна Македонија, мултиетнички, мултиконфесионални, е многу важно да покажеме високо ниво на свес за тоа дека треба да ја градиме државата на основа на принципите за едно општество на сите граѓани и нема место апсолутно за било каков говор на омраза кој што може да предизвикува било каква нетрпеливост. Дали е тоа национална, дали е тоа верска нетрпеливост, дали е политичка нетрпеливост или било каква друга. Ние преземаме мерки за секој еден детектиран случај на говор на омраза. Постојат многу фейк профили, лажни профили кои што се користат. Такви профили имаат многу луѓе, политички партии, субјекти и така натаму, меѓутоа за секој од нив каде што се шири говор на омраза, каде што се шират лажни вести кои што можат да допринесат за нарушување на стабилност и на мирот, МВР презема мерки со тоа што веднаш се известува јавниот обвинител и преку постапките кои што јавниот обвинител ги дава како наредба, постапуваме за спречување. Затоа апелирам и до граѓаните на еден одговорен однос при пласирање на било која информација, да ги превземаат информациите од официјалните надлежни органи за било која состојба која што се случува и да преку тие органи добијат правовремена информација која што може да биде споделена со јавноста. Инаку се друго создава една конфузија, создава страв, создава неизвестност која што само штети на сите граѓани на Република Северна Македонија. Значи, кај нас одсекот за компјутерски криминал работи постојано. Ние преку соопштение ги информираме и граѓаните како можат и по електронски пат да пријават било каков сајбер напад или било каков говор на омраза кој што се шири на социјалните мрежи. Со оглед на тоа дека предходно многу малку биле третирани ваквите случаи, ние денеска имаме редовно покренување на постапки. Тоа не мора да значи дека постапките ќе бидат покренати по пријава на било кој граѓани. Туку и таму каде што се детектира говор на омраза, ширење на вести кои што предизвикуваат страв, паника, неизвестност, или пак давање на информации со кои што можеби се разоткрива одредено кривично дело, нашите одговорни служби преземаат мерки за расчистување на сите тие настани. Важно е да се постапува по тие пријави кои што ги имаме или по детекција на случаи. Зависно од политичките односи кои што се во државата, имаш зголемување на тој интензитет или намалување. Меѓутоа, никако не е важно дали ќе биде помала или поголема бројката. Важно е институциите да бидат отворени, да бидат ефикасни и да постапуваат. Затоа што и со еден случај на говор на омраза вие можете да предизвикате несогледливи последици. Можеме да збориме за зголемена ефикасност во откривањето и пресретнувањето на ваквите информации. Civil Media.